сезирам во одушевени сме од споминавме со Цеца денеска Тилма Пет ни е навистина фантастична и ја претставуваме најубавата, најдобрата интернет сензација во Македонија кога станува збор за кучиња Миленици. Мислам дека не постои македонец кој што не е вистински љубител фан на Оги the Champ или пак со неговиот прекрасен Дино. Добро ми дојдовте во Тилма Пет. Може ли вака една мита да ти се убацам во кадар? Добро ви најдов. Колку сме убави. Дали научи која раса? Не. Станува збор за расата Вестериер. Едно од најпопуларните и кај нас. Дино, спортски поздрав. Добре ни дојде. Многу долго време се договараме. Да, и многу ми е драго што конечно вас како двојка ви имаме во нашето утринско шоу. Ние утринава со Марко зборувавме дека едва ве дочекавме заради тоа што Оги е вистинска интернет сензација. Ќе си ја раскажеме вака постепено приказната. Колку години има Оги? Оги има 4 години. Сега скоро напуни, па му правевме роденден му правевте, да. И тие фотографии, видеа, ги гледавме на... Да, баш интересно. Баш цело друштво беше уклучено у целата организација. Свесен ли е што си му се случува? Па, постепено мислам дека станува свесен и дека ги разбира работите. Ја мислам дека е дефинитивно пример каде што може секаде со секоја енергија да се адаптира. Мислам дека во твоето ЦЦ особено ужива денес нашиот моје друштво. Па како? Па јас уживам во него. Како? Да. Дино, многу ме интересира бидејќи ако нешто почитувам на социјалните медиуми и тоа кога може да се искористат во позитивна цел, а тоа е да представуваме љубов, толеранција, солидарност кон животните, за жал што не е последниот период и случај кај нас, за жал имаше немили настани, па ние секогаш видиме дека сакаме малку поголема свест и да ја кренеме свеста впрочем за заштита на животните кај нас. Како почнува идејата? Беше можеби фан на некои други интернет профили каде што има да речеме собственици со свои кучиња кои што веќе се интернет сензација. Извини, и од таму ти беше да речеме идејата. Значи најпрво тоа може пред една година, година и нешто, профилот на Оги го отвориме на Инстаграм по иницијатива на еден од моите другари. И почнавме да ставаме слики, една друга трета, немаше од никаде не дојде посебно идејата, него чисто онака баш е добар, баш слушам, позитивен, фотогеничен и почнавме да ставаме слики интересни, па почнавме и да правиме некој видео. И видеото стана баш онака сензација, почна се поголема и поголема публика да се шири. И веќе имате повеќе од 20.000 следбеници на Инстаграм. На Инстаграм, на Фейсбук има така околу 10.000 и баш спомна за ширење на свеста и последни работи што се случуваат кај нас. Лоши работи, гледам ете, публиката на Оги да искористиме колку толку да се расшири свеста за тие работи, за труењето на кучиња, за да направиме некоја слика што ќе привлече внимание и да баш да се да го шернат и други да видат така да се сподели да кружи по интернет, по социјалните мрежи и да дознаат. Јас морам да признам дека минатиот век, да речеме 90-тите и така натаму, не секое, да речеме трето, четврто семејство во Македонија беше можеби и собственик на домашен милиник, што не е денес таков случај. Речи си нема во моето мало, речи си секој домен има и некаков милиник, независно дали таа куча, маче, папагал. Да, ја веќе планирам и уште едно да се чувам така. А тоа ќе биде повторно на расата Вестериер. Па да, да ти кажам уште пред да го земеме Оги, ја не бев запознаен со неговата раса. Аха. Али ете како што е веќе 4 години кај нас, ја се поише и поише се заљубив за расата. Може ти малку да раскажеме за расата, каков тип на куче е Оги, колку нега или какви се активности подразбира. Да, значи она од расата западношкотски бел териер, West Highland White Terrier на англиски, вести ги викаат на галено кај нас така скратен. Значи они се од неговата раса, значи се многу интелигентни, али многу се и своје глави, инат. Значи темпераментни, значи многу брзо учим све. Ова е хитрска фотографија. Да. Еве покер игра Оги. Покер. И за од страна на одржувањето, они бараат посебен начин на шишење. Грумингот е секојдневие кај вас, предпоставувам. Па груминг се подразбира шишањето, чешлање, одржување, тоа секојдневно е нормално по неколку пати на ден. Значи нивното влакно бара малце
друг начин на нега, не се шишаат најобично како сите кучиња, не се шишаат со машинка и со ножици, него тоа се вика хенд стрипинг со едни малечки ножиња што кај нас и многу ретко го нудат. Тој начин на шишење се вади мртвото влакно на кучето за да мора да се отвори простор за ново влакно, за ново влакно. И да баш да се регенерира. Да, да се регенерира, да биде поново, посветло, поостро како што треба да изгледа. Затоа што кај нас многу и не го нудеа тоа. Јас преку многу YouTube канали научив, се предплатив, си купив опрема од страна што ја нарачав. Ми праќаат и сега да јас сам го шишам, сам го одржувам. Верувам дека ти е големо задоволство со оглед на тоа што и нели кучињата баш се вистински пријатели на луѓето. Еве нека се прошета Оги, јас ќе побарам од Речија да не пуштат и видеа. Имаме неколку видеа склопени во еден фајл. Ќе биде интересно да ги коментираме. Како успеваш да ги снимиш видеата, Дино? Затоа што сепак станува збор за куче. Нели не е човек, не секогаш може би да те разбере што сакаш и така натаму. Има едно видео каде што патувате, односно возите кајак на матка. Он е толку мирен, толку спокоен. Снимањето оди од прва или буквално преснимувате? Значи, сега како поише време поминува и... Така се физиолошките... Значи, добро, ова видео искочи едно од најпопуларните на Facebook. Има скоро 1 милион рич на луѓе која ќе отворам од кај мене. Значи, го има черното доста познати страни. А другите видеа, што се исто така има едно видео Лига Шампиони каја што гледа, го има черното Унилет, го имаат Найнгек черното. Тие се едни од најпознатите страни што... Да, тие имаат. Ова не го знаев. Да, има више два пати шернат на Унилет, неколку пати на Најнгек. И така, видеата како се снима, значи како си ги концепираш претходно, што па, да, што има во архивата. Мора да имаме идејата. Тоа го сфатив после некое време за да скратиме на времето на снимањето и на монтажа и на составување. Да се смислат кадрите однапред за да, и него да него го малтретираме и сами да и јас да не се малтретирам. Во секој случај, уклучени се целото моје друштво, девојка ми во помош за снимањето, во идеите и така натака. Ма гледам дека соработува. Значи, тоа е многу важно. Значи, секој си има, може да си има и лош ден. Можам јас да не соработувам со него, може да со мене не соработува. Во секој случај, и он се навикна, и сите се навикнавме, многу соработува и ете, затоа и искачаат вакви интересни видеа. Ти си доволен пример дека собственикот и тоа како може убаво да се адаптира, да се поврзе со својот љубимец и едноставно да создадете една убава приказна за општеството. Вие сте единствениот моментално пример кој што го прави тоа и многу ми е драго дека се повеќе имате директна инклузија врз македонскиот народ. Се надевам. Ја не знам кој е едно од најомилените мои. Имаш милиони бројни видеа. Еве, еве сега ќе го видите Оги како фраере кога така вози, кога го возат на кајак. Не му беше страф вака од вода? Па не воопшто, значи он е толку. Значи, он е дел од екипата, да кажам, од друштвото, што и да правиме сегде доаѓа со нас. Бевме... Ниједна собиранка не поминува без Оги. Баш така, бевме на шапка, се гледа се моментално, бевме на шапка, на планинарење, земавме еден ранеш што е баш за планинарење, кај што, више, како што се качуваме нагоре, имаше многу снег, а на Оги му се кратки ноджињати, не може да оди нагоре по снега. Па го ставиме во ранец на 2800 метри надморска височина. Има слики, сега видео немаме од тоа. Тоа беше баш на почетокот кога го отворивме профилот. Многу интересна авантура си поминавме, ете баш планираме некојаш и пак да повториме. Супер. Ако не на тоа место, ќе ни дојдете пак на гости? Дино, ништо случајностите многу така се случуваат. Не се знае кога што може 2018 да се сними документарен филм, играна серија, ништо не се знае. Не, сериозно е кога Дино ја започна целата оваа приказна, имаш ли можеби некоја цел до каде сакаш да оди и така натака? Веќе Оги е станат интернет сензација и мислам дека сериозно може да заработува и пари. Па, значи, како ти се амбициите? Планот или... на почеток беше чисто онако, од шала се отвори профил и дури и содржината на видеата е баш она што ние го правиме како нашата генерација, со искачање, со пиење некој пиво, гледање на футбол, морнинг рутин, пие кафе и оди во веце што го гледавме тоа. Така да, све од шала,
И баш се прави со љубов, за тој го прифаќаат луѓе во публиката него. Значи немате како да го ова не се гледа Оги на екран. Не можеме да ви го долубиме моментот зад камери се гледа седнат пред изразот на екранот. Значи поентата ми беше немаше никаква финансиска цел, но ете после пред 2-3 месеци почнав да добивам некои понуди кај што со Оги би снимиле некоја реклама, више остваривме неколку реклами. Браво. Ете едно најпознатите може би сте ја виделе на Шпарка се банка, они се одлучија неколку филијали да ги отворат за домашните миленици. Да, тие се меѓу другото првата френдли банка кај нас во Македонија, баш, да. И, ете го знае Оги од социјалните мрежи, па таму ми исконтактира и Оги. Ете остваривме баш. Оги се врткал околу тортата на Марко, само да ви кажам. Јаде Благо? Оги, дајди. Дали јаде Благо? Не сме од кучиња. Ништо таму го привликува. Сега ми пратија преку мајка ми, нека пријателка, ми донеса, не знам од каде се, Благи за кучиња, некои баш што се направени. Специално и баш мирисаат на Благи. На кукиз. Одлично. Дино, има ли Оги наследници? Да, сега пред 3 месеци се окучи. Значи го спаривме, се окучи. Значи сега и гор татко освен тоа што е познат интернет. Па имаме и за тоа видео, не знам, може сте го пропуштиле, ако имам го видео. Многу има сме ги пропуштиле. Какво е тоа видео? Толку бројни видеа? Од посокученцата, баш е сокученцата која се родија после недела дена, две недели, не знам колку време беа стари. Едно од кученцата го зема мојот другар. Се вика Фрида, више правиме неколку слики, па имаме едно мекици видео да кај што, каде што не стигнавме мекици да правим. Значи каде што Оги и готви, Оги да шеф, ако го знаете, новата. Е, тоа, да, Оги да, готви на своето кученце. Аха. Она зика Фрида, таа ни е баш близка со најдобар, кај мојот најдобар другар, често се дружиме, ја гледаме, посетуваме. Супер. И така. Што ќе препорачаш за оние кои што не следат во моментот? Дека сериозно, растењето и созревањето не само на возрастна категорија на граѓани, туку децата навистина знаат, значи и хармонија и многу поубаво поврзување со домашните милици и со општеството ако се чува миленик. Ќе го потврдиш тоа? Значи, само што ќе го потврдам и плюс ќе кажам дека е една многу позитивна енергија, дека многу не смирува по дома, не врзува сите. Колку и да си нервозен од други работи, он ти дава некоја позитивна енергија која ќе си доеш дома, само која ќе видиш кога мрда со опавчето. Така да. Доволно ти е тоа. И колку и да си имал ужасен ден, може би работа или слично. Така, он е баланс на сите тие. Каде ќе слави Оги нова година? Кидеме на Шапка сега во петок. Ке скијаме, ке бордаме. Во снежни услови. Има ли скафандер? Има, да. Има и скафандер. Има и скафандер. Супер, едва чекаме ново видео. Модата се надополнува и за милениците дефинитивно. Ке препорачаме за сите оние кои што навистина сакаат да уживаат во текот на секојдневието. Оги Дочем ке го најдете и денес на Facebook и на Instagram. Бидете следбеници и уживајте дефинитивно во приказните. Јас навистина се надам дека ќе предизвикаш многу поголемо внимание следнава година. Гледам дека прогрес има кај Оги. Ќе биде гор татко и се надеваме дека и децата ќе наследат нешто од Оги. Така да се надеваме. Јас исто сум. Фала ти многу, беше супер. Значи, се надевам дека убава си помина. Се надевам дека на Оги му беше пријатно и дека ќе ни дојде повторно. Само да прашам, имате некои планови за 2018-та, можеби некој поголем проект или како што кажа прашав, Марко, дали, случајно се да. Или дали ќе патувате можеби и низ Европа и светот, па да видиме. Па зашто да не, се уште немаме некој конкретен план. Имаме, значи во изработка е веб страна за Оги Дочем, така да ќе има некои интересни рубрики. Ке ги видите, ајде да остане тоа тајна да не откриваме се. Дино, како е соработката со други милиници, чисто за мојот звер да го донесам, па да видиме како ќе соработуваат. Со него па добро, он си е супер и он е pet friendly, така. Па тогаш ве чекам кај мене во домот па да снимиме некој видео. Ако зашто не? Оби и Оги Дочем. Ајде Маркич, дојди ти до мене, јас и Оги може во кадар треба да Дино, фала ти многу. Поздрав до целиот тим кој што се грижи за Оги да биде волку добро куче и убаво куче. Еве сме ние како Happy Family. Треба да ви најавиме. Обсеко везна ке се фотографираме. Може од таму кадри, така е. Треба да ви најавиме едно видео со Ивце Пивце, кој што ги представува водителите на неговото ново шоу. Уживете. Ке гледате кај мене. Оги, види. Таму сме. Оги. Оги. Еј. На.